Асоцијацијата за демократски иницијативи во соработка со Младинскиот културен центар организираа инфоден за можностите за пријавување корупција и судир на интереси. На инфоденот граѓаните беа информирани за мандатот на Државната комисија за спречување на корупцијата, која што согласно со надлежностите од Законот за спречување на корупција и судирот на интереси, постапува по пријави од физички и правни лица за сомнежи за корупција и судир на интереси. Нури Байрами, член на Државната комисија, беше присутен на инфоденот и одговараше на прашања на граѓаните во врска со постапката за пријавување на корупција или судир на интереси. Во текот на 2019 година до Државната комисија за спречување на корупцијата биле доставени вкупно 1172 пријави за потенцијално коруптивно однесување, злоупотреба на јавна функција, судир на интереси, што е повеќе од бројот на пријави примени во претходните 5 години. Државната комисија за спречување на корупцијата во текот на 2020 година примила 550 пријави од граѓани со сомневања за постоење коруптивно однесување. Проблемот е во заживување на законот за укажувачи, кој веќе е во сила од 18. март 2016 година. Комисијата има донесена и стратегија за промоција на заштита на укажувачите. Тука веќе не профункционира како што треба. Од над 3300 институции, само нешто 100 институции негде означиле лица за овластени укажувачи, кои би требало да го промовираат и да стигне информацијата до граѓаните дека секој може да стане укажувач во заштита на јавниот интерес, кога веќе има сознанија за незаконски дејствија, за наводи за потенцијален суди на интереси. Но тоа се уште не се случува, бидејќи не е вината до граѓаните, вината е до институциите, кои не ги извршуваат сите надлежности кои се пропишуваат во тој закон и политизација на јавниот сектор при вработувања. Значи, не сме начисто со тоа, се уште треба да се работи и да се информираат граѓаните дека се заштитени согласно тој закон. Но ние како институција не успеваме сами да ги заштитиме, само можеме да им гарантираме дека тие што ќе пријавуваат на вистина издржани наводи во Државната комисија за спречување на корупцијата ќе имат гарантирана заштита од целосна анонимност. Пријавите до Државната комисија за спречување на корупцијата може да се разграничат по области: извршна власт, судство, образование, здравство, урбанизам, локална власт, но и по видови проблеми: спроведување на јавни набавки, вработувања, инспекцијски надзор, издавање одобренија, решенија, лиценции, дозволи, судски одлуки. Најглавно е владење на правото преку почитување, имплементација на закони и воспоставување на добро управување. Е тек тогаш, ако веќе имаме воспоставен, правен, издржан систем, тогаш може да се работи на подигање на свеста, интегритет. Тоа не е воспоставено, граѓаните не можат да го препознават. Институциите се политизирани до крај, никој, секој го критикува претходниот, не водејќи сметка за тоа што се случува во моментов. Значи, еднаш за секогаш, без примена на закон, не може да се изгради држава, па камо ли интегритет. Граѓаните го препознали тоа и или не се веќе заинтересирани, губеле надеж, или едноставно се плашат и не знаат точно што да прават. Ама пак, ако тоа не е воспоставено, ние како граѓани, сите можеме да се придонесеме, тоа да се воспостави еднаш. Речи, без правна држава, владење на правото и добро управување, нема да имаме успех во ништо. Инфоденот е последователна активност на истражувањето проценка на ранливи области на локално ниво. Истражувањето се спроведе во 5 целни општини: Гостивар, Битола, Кавадарци, Куманово и Штип. Тоа покажало дека околу 80% од граѓаните во 5 општини опфатени со истражувањето сметаат дека корупцијата е зголемена во споредба со периодот пред 10 години. На околу 8% од граѓаните во 5 анкетирани општини им било побарано мито во изминатата година. Најголем дел од испитаниците рекле дека мито им било побарано од институција во областта на здравството, а следна е полицијата, па потоа судството. Кај нас давањето мито или подкуп е всушност општо прифатена норма, за жал.
за обезбедување или добивање на некоја услуга и постепено таквата пракса и свеста на граѓаните треба да се менува. И тука е клучна улога и на граѓанските организации, и на медиумите, а и на комисијата која што постапува по пријави за случаи на корупција или судир на интерес. Асоцијацијата на демократски иницијативи и Младинскиот културен центар и во следниот период ќе бидат отворени и достапни за граѓаните кои сакаат да пријават корупција и судир на интереси преку пружење на информации и насоки каде и како да пријават корупција.